Денес Општина Делчево го одбележа 4. февруари, денот на раѓањето на патронот на градот Гоце Делчев. На пригодната свеченост, по повод 149 годишнината од раѓањето на великанот идеолог, организатор и водач на македонското револуционерно ослободително движење кон крајот на 19. и почетокот на 20. век, пред неговиот споменик во центарот на градот, свежо цвеќе положија и се поклонија делегација на Општина Делчево, представници од Советот на Општина Делчево, представници од институциите, политички партии и здруженија на граѓани. Инаку градот Делчево го носи името на великанот Делчев од 1950 година, кога со одлука на Президиумот тогашното Царево село е преименувано во Делчево. Градот со особена гордост го носи неговото име, па затоа и Општината со посебна гордост го чествува овој ден кога тој е роден. А со висока почит за него зборуваат и граѓаните и историчарите на Делчево. Гоце Делчев е основоположник на македонизмот, поточно за вековната борба за ослободување на македонците од османлиско робство и создавање на македонска држава. Со сите по други атрибути. Затоа тој со своите идеи уште како ученик бил трн во окото на непријателите на Македонија. Прво на османлиите, па после кога бил во Бугарија на бугарските шовинисти. И за таа цел сега бугарите сакаат да го направат бугарски херој. Од Гоце Делчев, од Делчевско, од нашата околија, имал многу борци, и тоа првите борци, револуционери, вооружени борци, били од нашиот крај. Позначајни такви се Антон, значи неговиот курир Антон Сарафот од село Саса, Стоица Панчаревчето од село Панчарево и многу други. Тие луѓе се бореле на вистина и многу од нив животот си го дали, како што е Гоце Делчев, за таа македонска кауза, за ослободување. Тој како да си имал некое предчувство, тој си го кажувал дека ќе загинеме, ама ќе ја добиеме слободата. Имал таква верба во македонскиот народ. И затоа неговите идеи ги прифатил целиот македонски народ. И сега не треба никој да се откаже од таквите идеи. Кога веќе сме создале држава, да ја растуреме. Од Обштинскиот комитет од партијата на ВМРО-ДПМН од Делчево со свој став околу учествувањето и празнувањето на Делчев. Делегација на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН од Делчево денеска се поклони пред ликот и делото ја оддаде почит на македонскиот идеолог и револуционер Гоце Делчев. Денеска, повеќе од било кога, македонскиот народ и делчевчани имаат потреба од обединување и заедништво, идеали за кои што говорил и се борел Гоце Делчев, чиј што роден ден денеска го чествуваме. Наша должност, како горди следбеници на неговите идеали, е да се спротиставиме на поделбите преку кои се внесува немир и штета на секојдневниот живот на нашите сограѓани. Само обединети, како македонци, можеме да обстоиме наспроти актуелните негаторски политики на домашните и странски политички фактори кои заговараат бришење на се што е македонско. Нека е вечен споменот и делото на Гоце Делчев, чие што име гордо го носи нашиот град Делчево. Делчев е роден на 4. февруари 1972 година во Кукуш, во семејството на Султана и Никола. Се школувал во гимназијата во Солун и на Војната академија во Софија. Учителствувал во Штип, а како член на Централниот комитет на ТМРО, работел на создавање мрежа на организацијата. По убиството, неговите посмртни останки до 1917 година се чувале во Баница, пошто биле пренесени во Ксанти, а потоа и во Софија. Во 1923 година ковчегот со коските се чувал во домот на Михаил Чаков. Останките на Делчев на 11. октомври 1943 година биле пренесени во црквата Свети Спас во Скопје.